Целта на оваа презентација е обука да се направи на физички лица граѓани во делот на пријавување и одоначување на приходите од имот и имотни права. Значи, оваа обука има едукативен карактер. Целта е да зголемиме свеста, а воедно и едуцираноста, како даночни обврзници да ги исполнуваат своите права и обврски. Во оваа обука ќе стане збор пред се за обврските што ги имаат во однос на персоналниот данок на доход и данокот на додадена вредност. Со оглед на тоа што овие даночни обврзници се должни за овој вид на приход да го пресметуваат и плаќаат персоналниот данок на доход, на оваа обука ќе стане збор пред се што се подразбираат под приходи од имот и имотни права, што е основата за пресметување на персоналниот данок, понатаму кој е даночен обврзник, која даночна стапка се применува, начинот на утврдување и плаќање на персоналниот данок на доход, како и кога треба да ги пријават овие приходи од имот, а воедно и на други обврски, ќе кажеме што ги имаат ја како даночни обврзници.